скукни, потоа падни. Добро вечер. Добро, добро, ајде, ќе се договориме, имам сега тука странки, па ќе се чуеме послам за тоа. Ајде, чао, чао. Повелете, господа. Господине, ние сме дојдени да закажеме протест. Ние сме здружение. Не ми интересира од кое здружение сте, кажете кога и каде сакате да протестирате. Па нека околу 10 март пред собрание. 10 март пред собрание, мислите тоа, дојдовме да протестираме, да закажеме и чича-мича завршена прича. Не иде тоа така. Зошто? Како зошто? У наредни 3 месеци се ми е резервирано. Пред влада и пред собрание не иде у предвид. Еве гледите, еве го списокот. Тука имам закажано протести од некое здружение за заштита на јазикот, па има некое здружение за заштита на Македонија, па здружение за заштита на суверенитетот, интегритетот и достоинството, па некое здружение Сорос за спас на Македонија, па некои тврдокорни, па некои мекотелци, тоа е. И што да правим сега? Па ќе ви кажам, пред собрание и пред влада не иде у предвид. Ако сакате пред СДС, само таму не може, пошто ќе ве стопира полиција. Пред соборен храм не иде, пошто овие протестанти од влада поминуваат преку соборен храм и идат до собрание. Тоа е тоа. Имате некој слободен простор? Така, некоја ваша сугестија. Па, локација не идат у предвид, нешто да ми предложите? Слободен простор е. Ченто и Драчево, едино. А Ѓорче? Ѓорче не може, пошто е тампон зона за кантон Тетово. Добро, рековте дека за 3 месеци се е блокирано. Све. Па тогаш да дојдеме за 3 месеци, па тогаш да закажеме. Па дојдете вие за 3 месеци, до тогаш може кризата ќе заврши, а може и не знам што да ви кажам, тоа ни Бели веќе не го знае. Хвала Иво. Ви благодарам. Пријатно. Ние сме родители на деца кои се заминати во странство. Таму студираат, учат, се мачат, одвоени се од татковината и им праќаме од овде по 2000 евра месечно за да преживеат. Ние сме родители на деца кои доаѓаат во нашата Македонија само по еден месец во годината, што значи дека 11 месеци се надвор од дома, се во странство. И таму се граѓани од втор ред, се мачат, не едат ајварче, нема пиперки и нон-стоп мечтаат да се вратат дома. СДСМ со нивниот срамен, да не кажеме бесрамен код на водење политика, ги вознемири нашите синови и ќерки во странство. Имено, нашите деца прочитале по тамошните вестници дека Македонија се распродава и прашуваат кога да го фатат авионот за да дојдат и да си ја спасат татковината. Заев, ти сваќаш ли што правиш? Зарем нашите синови и ќерки да трошат пари за авион во оваа беспарица? Со земи се човеку. Еден ден и твоите деца ќе отидат во странство. Ќе видиш колку е тешко кога млад човек, дислоциран далеку од дома, нема мирен и спокоен сон. Проклет да биде денот кога ги пративме нашите синови и ќерки во странство. Требаше да ги оставиме да скапаат овде. Фала и пријатно. Да ти се плукна, да ти се плукна ова парите двојазични. Е, Бошко, Бошко, што доживе двојазични пари од джеб да ти се мотаат. Абе, старите си ги сакам, вредност имаат, а не кој вие. Све двојазично морало и парите двојазични. Ама затоа, Бошко, сега фино, лепо ќе се сатараса да вие двојазични пари, неќу од джеб да ни се мотаат воопште. Ве Бошко е патриот, ќе си остане да се плукнам у парите двојазични, да се плукнам. Не учам албански, не учам албански. Не трошам пари двојазични, е, све ќе ги хочам, све ќе ги чам. Не ми треба, не ми треба, све ќе ги фала. И не пијам албански конјак, и не идам на море у Саранда, и
И не пушам албанска, трябва виждай, че си пасам само наша македонска. Е, зоки, зоки! Алал да ти е, бе, зоки, ме! Ой ми е трет македонец от Сабайле, шо не сака двоязични пари. Додека има вакви тупаци, и бро, ке им се смее у фаци и ке гали македонски маци. Айде, Ибро! Пред да почнеме, ке навявиме македонската фаланга да влезе. Почитувани сограѓани, како што и самите знаете, овие денови, да не кажам веќе и месеци, најактуелна во Македонија е состојбата со јазиците. Јас како јазичен експерт, вечерва ќе ви објаснам многу работи околу јазикот. Меѓутоа, на почетокот, би сакал да ги поканам моите двајца вечерашни гости, а тоа се овие прекрасни господа што сега ќе излезат. Ја поканувам на сцена македонската фаланга! Аве фаланга македоникус! Аве фаланга македоникус! Вива македоникус! Вива македоникус! Борбата може да почне! Е сега, доаѓаме до јазиците. Кај нас е актуелни три јазика. Свински, телешки и јунешки. Свинскиот јазик не го конзумираат над 20% од граѓаните на Република Македонија и затоа ние вечерва за него нема да говориме. Ќе говориме за телешкиот јазик, кој што изгледа вака, и за јунешкиот, кој што е двојно поголем. Тој е двојно поголем, но е многу пожилав, за разлика од телешкиот, кој што е кревок и прекрасен за јадење. Значи, го купувате јазикот, кој што е некаде околу 200 денари, и, што е многу значајно, го ставате да се вари. Значи, треба тој убаво да се свари, нели, во тенџерче, ставате вода, го ставате јазикот, тој се вари и омекнува. Омекнува. И кога ќе омекне, доаѓаме до втората фаза. Тоа е фазата на шпиковање. Што значи тоа? Зимате нож, го сечете јазикот од едната, го сечете јазикот од другата страна и го полните со лукче. Какво треба да биде лукчето? Може би си велите, варено, не варено, лукчето треба да биде живо. И го полните. Го полните јазикот. Го полните јазикот. Што ќе му донесе лукчето на јазикот? Ќе го омекне уште повеќе и ќе му даде арома. И потоа следува фазата на солење. Значи го солите од едната страна, од другата страна. Ете го лукчето. Може да му ставите куркума, ако сакате. Значи тоа е по желба, по избор ваш. Босилек обавезно. Значи босилекот е добар за се. Од горе до доле за човекот организам, босилекот е прекрасен. Тоа е завршено, може и банку црно пиперче да се стави и така натаму. И на крајот доаѓаме до зејтинот. Значи му ставаме зејтин на овој јазик. Од едната страна, од другата страна му ставаме зејтинче. И после тоа оди во рерна на 250 степени, шлапете, готово. Но исто така јазикот може да се подготви и во тавче. Зовриено тавче со зејтин. Го ставате јазикот од едната страна, внимателно го гледате, па го вртите од другата страна и тој за некои 15 минути е готов, за разлика од ревната, каде што ќе ви бидат потребни меѓу 30 и 33 минути и 20 секунди. Ето, од прилика, тоа е состојбата со јазикот во Република Македонија. Ви благодарам на вниманието. Господа, како иде? Овие двајца нема да пробат од јазикот. Овие двајца се жртва на јазикот. Толку во ова шоу. Чичо! Чичо! Аман, Чичо, помагај, горе ни пукна цепката. Те молам, све е вода, и дневна, и кујна, те молам.
Помагай, Чичо. Така и ви треба. Ама, Чичо, те молам, помагай, бе, тато, са кофи и сура, те молам, помагай. А сега дойде и помагай, а? Епа, нема да може, нема да може. До вчера бе в Соросоид, колише вист, комуняра. Ама ти, Чичо, не си крив. А да знаеш, той, ой, татко ти идиотов, не го признавам више за брат. Нека дойде да ми се извини, па после може нещо да направиме. Ти да ми се извини. Я тебе да ти си. Защо тебе да ти се извини? Скот еден. На кого ти скот? Защо да ти се извини? Айде, тръгай рука. Платформа таму на туги държави спроведувате. Държава я прокоцкавте. Ей, ме провоцираш, брат, цело време. За еден сендвич сум се продал на партия. Връзка нема тоа. Не ти се извино. Така си знаеш. Ми е гајле мене. Ичне ми е гајле, поплави се таму, ичне те ни помага. А, да се поплава. Па сега и паркетот кој ќе ти се дигне, па мајстори, па пари. Жити се. А водата кај ќе оди бе, откај мене? Кај ќе иде бе, кај ќе иде. Е, па кај ќе иде, горе да не иде бе. Па доле ќе иде бе. Кој живе доле? Ти живееш доле. Ти живееш. Не ме ударе бе, јас живеам доле. Па шо ако живеам, но ќе се седам у дневна. И чадор ќе си ставам, ќе дојде, помалце ќе се поплавам тебе. Па помалце, помалце, ама ти ќе страдаш. Разбираш? Ама ти појше бе, брат, ти појше ќе страдаш. Ама бе, куќе бе, горе ни имаме поплава, вие ради политика се карате бе. Управо си бе, синко, ај си оде бе, остави Сатанова, гледаш дека се радува на нашата несреќа. И ти се радуваше, Хорхе, која ни даде мандата, ние поштено му дадовме 67 подписи, ама сега ќе видите, ќе си направиме влада у парламент и после ќе ве поапсиме сите доеден, прв Хорхе, вазме, кого бе ке апсиш? Кого бе ти ке апсиш бе? Иди бе у центар на страни јазици, упиши се бе, учи албански јазик бе. Абе чај, кај малце бе, тато и мама се превртуваат во гроб, кога гледат колку си лош. Абе тато и мама за тебе викаа дека си будал од дете бе. Тато бе, пола метар има горе бе, ама... Пола метар вода има! Пола метар има! Метро нека има, метро нека има и све кај тебе нека дојде! Ќе страдам јас, ама и ти да страдаш бе, брат! Ама ти ќе страдаш повеќе бе, брат, тоа ми прави кеф и нема да имаш кај да спиеш! Мувла да те изеде! Ти си мувла, сам поведо едно ВМРовско! Е, тато, Чичо! Абе, ајде, види! Оди ме горе, оди ме горе! Токо една неписмена. Ти си стока. Ти на мене. Комуњара ќе ми викаш. Абе, Джони, Джони. Пола саат касниш бе. Извини брат, гужво собраќај, протест ваму, протест со наму и заглев. Шо има ново бе, брат? Ништо нема ново. Него да те прашам една работа. Е. Како планираш да ја изненадиш жена ми за предстојниот празник? Кој празник бе, брат? По кој датум сме денес? Четврти. За 4 дена шо е? 8. Е по 8 март? Еј, изумив да ти кажам. И шо ти за планови да бе? Добро, кажи се. Па немам некои планови баш да ти кажам. Так, так. Ако бе швалирчино, немаш планови мој, кога стаја? За таа работа добра ти е, а? Еј, па е добра. Ке дое празник? Ништо, Джони се повлекува. Е, па нема да може Джони така. Ке треба се опрчиш со нешто. Тоа бе ќе купам 2-3 карамфила, е. Карамфил? Е, шо им фали, бе, бубоц? За жена ми карамфил? Да, бе, да. Ти ја подценуваш маца, ја да ти кажеш. Па карамфили купува, бе, до тија, бе, брат. Бе, ружи ќе купиш, ружи. Ружи да ја купам. 11 комада. Ти 11 комада ружи, знаеш колку се 1100 денари? Па шо? И шо баш 11, бе? Па колку години си врска со жена? 11 години. Да, чете да, ти ја символиката, да. Купиш 11 ружички, па спакуваш ово, па машниче ово, текно? Абе, се тоа убаво, брат, разбирам, ама не сум при пари некако, како да ти кажам. Ја може да ти позајмам некој денар, ама ќе ми ги вратиш со камата. Не бе, ја на пола скопија, дужам уше тебе да те мислам, не идаш у предвид, мислам. Така, а? Така. Ја поценуваш жена ми, бајге. Бе, сега... Карамфили, еј. А поклон шо ќе купиш? Каков поклон, ја на жена ми не ја купувам поклон, на жена ти ќе ја купам. А, така? Е, така да шо сега е, нема љутиш. А вечера? Ке ја однесеш некаде на вечера? Па да ти кажам, не вечера, му задње време ми се активира ова чирот. Аха, чираш си, а? Да, бе, нешо, и слабо вечера. Кај вртиш ме? Майко. Не знам е сега да свртам некаде, шо векаш ти, а? Не, будалки, жена ти вртиш. Епа? Еј, стипсо е. Стипсо е. Карамфили за жена. Покварен, значи. Не сум ја покварен, ти ме Џони си покварен. Ало? Ало, Мацо? Да. Седам овде кај парк со твој Џони. Да. Слушај го, прашувам, шо изненадување ќе ти направи за 8 март, знаеш што вика, ќе ти купел 3 карамфили
и не те носи во кафана и не ти купува поклон. Шо збориш без твара? Еве, еве, слушай. Мацо, не сум нешо при парија, знаеш дека те сакам највише на свет, така? Лаж. Але очи да не ти видам, будало една, срам те било. Ти мене ке ме третираш како лесна женска. Море, носи себе да не те гледам и така за ништо не те бива, бе. Приши да не те гледам, ајде. Браво, Мацо, браво, душичка, браво. Тварно не си ферей, ни се мешаш у врска. Ти ке се спрдачиш со жена ми, куску ледно прдлио. Ај сиктер, Джони, поето заврши. Као што наш народ каже. Не може нам нико ништа, ја ти свод скупине. Могу само да нас трзе, они што нас не воле. Така што, сакам да им порачам на сите граѓани, дека ако сметаат, и ако планираат со седење дома и гледање телевизија, дека некој друг ќе име одбрани државата. Двабоко се во забуда. Е, кад сам те гледала на телевизија, дошло ми да уѓемо на студио, мука ме уватила. Ја, телевизија, и уште ни не гледам. Само ово, прогнозу и ово путовање. Ово. А, кога државата е нападната, само народот е тој кој што може да одбрани. А онда е нешто кренуло наопак. Чист клише, родец. Едни бранат, а други се на другата страна. Сами себе издаемо. Едни други убијамо. Нико нама не е потребен. Доброволно ќе се пријавам. Нека ме уапси, нека ме носи во затвор, нека ме малтретира колку сака. И пак ВМРО ДПМН ќе го поддржува во парламент. Е, баш си лижи газ, бе, министре. Моди, бе, кипла. Господин, од твој калибар, мерива ходици ме. И не лиже кондури на джамбе. Ти си беда, бе, кифла. Немаш педигре, дрпеш. За мене робијата е школа на живота. Следи размена на искуства. Да преко еден ваков работен состанок размениме драгоцени искуства. Имаме многу што и ние да научиме од Босна. По двојазичноста веројатно ќе следуваат и други работи. А, може би ќе се оди кон, и веројатно ќе се оди кон федерализација или кантонизација. И така натаму, и така натаму. Тоа ве прашам, дали мислите дека после изборите Зоран Заев тоа може да го испорача? Тоа ние судбина, Ивонка, судбина ние. Македонија е шарена. Верувам дека за некој 10 на 15 дена Македонија ќе има нова влада, предводена од социјалдемократите. Море, море, оптимист. Се додека сум председател на Република Македонија, нема да дадам мандат ниту на човек, ниту на партија што се залага или во својата програма има платформа. Сето ова што сега се случува, сме го виделе и предходно од Никола Груевски и неговите соработници, како Ѓорѓе Иванов. Ние не очекуваме дека идниот председател треба во целост да ги следи политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Се обврзав да ги почитувам уставот и законите и да ги штитам. Не ми доликува мене да се менувам и да искажувам ставови што не доликуваат на еден универзитетски професор. За крај, како ВМРО-ДПМНЕ ќе действува во периодот што следува? Тоа е прашање за милион долари, како што велат сега. А са мене уморен, драган, отчаено, по мојте милион долари, единствен разлог да продолжам да живеам. И нема начин да ме промениш, се што можеше да ме убиеш. За 10 години Америка ќе се потруди да остане сила број 1 и да организира Оскар без скандал. За 10 години русите ќе се трудат да и го земат тронот на Америка. Кинезите ќе пробаат да го освојат целиот светски пазар. Германците се надеваат дека за 10 години ќе останат лидери на Европа, а французите посакуваат да им го земат приматот на германците. Што ќе правиме ние во тој период? Поточно, каде и како ја гледате Македонија по една декада? Како што е тргнато, мислам дека ќе бидеме уште подолу од што сме сега. Те толку песимист?
Дали е до мене, дали на вистина така, ама ја така гледам на работите. Јас се надевам дека ќе биде нешто поубаво тоа што се случува во моментов. Македонија гледам како дел од Русија. Русија? Да, зеднички да бидеме сите. Ми изненадевте сега, мислев ЕУ, НАТО? Не. Јас повеќе не сум за ЕУ и НАТО. Каде ја гледам, па како ше тргнало, не знам. Ни НАТО, ни не, тука вака како ше е цел живот ке се влече. Дај Боже да се задржи Македонија како што е, да нема проблеми. Да нема војни, не дај Боже. Нека остане како држава. Македонија за 10 години, каде ја гледате? Па никаде. Ама зошто никаде, девојче? Колку години имате вие? 17. Но 17 години треба да вриеде од оптимизам, а не од ваков песимизам? Па може би да беше подобра државата и обштеството. Ке ја гледавме некаде, ама бидејќи е вака, не ја гледам никаде. Разочарани младиве. Ајде да видиме што ќе кажат повозрасните. Тоест, како тие ја гледаат државава за една десетолетка? Кај да ја гледаме Македонија, мислам дека тапка во место све. Не знам дали ќе има некој просперитет. За 10 години ќе биде најпрва лига. ЕУ, НАТО, све примени. Нема да биде тоа, сито НАТО бега, а НАТО нема да биде. Ама Европска ќе си влезе? Ќе влезе, да. Тоа гарант. Би требало да се средиме, ама тешко оди. Сакате да кажете дека не сме средени? Па се. Ги сте средени, дотерани, аха, гледате што убава. Да, пензионер. Кај ја гледаш Македонија за 10 години? Каде ја гледаш? Тука е. Тука ќе биде. Фала Богу. Цело? О, супер е. Тука е. Македонија ќе биде тука е. Па тука е, фала Богу дека е тука. Овде Каракијич или е тука е? Тука е. Да? Е, па за 10 години виски да пиеш. Тука е, ишала, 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 ишала. А па она тука ќе биде, само колку ќе биде, каква ќе биде, тоа е трудно. Никој не може да знае, а? Дали капа ќе носи, или кече ќе носи, или шамија ќе носи. Или... Македонија за 10 години. Да. Па не можам да предвидам каде страмата. За 10 дена не можеш камоли за 10 години. Редко кој може да предвиди што ќе биде, ама не е проблемот во луѓето, туку во поставеното прашање. Македонија за 10 години, ехе-хеј! Дај бре, мајсторе, нешто попросто. Например, што ќе биде со Македонија за 10 месеци? Ништо подобро од ова. Во моментов што се случува. За 10 месеци ќе бидам исто како што сме сега. 10 години е многу, ајде, 10 месеци. Да има нови избори, мене не ми одговара вака. За 10 месеци ќе се средуваме со владата. Да речеме некаде ноември, оваа година или декември? Па, се уште ќе тапкаме во место. И ќе врне снег? Да. Е па и среќна нова година и се најубаво, а и сите желби да ви се исполнат. Симни се курто за да се качи мурто, или во превод змија да те апне или магаре да ти го б апне. Видете вака. Во оригинал имињата се Курта и Мурта. Се работи за босански измислени ликови кои треба да доловат ситуација на безизлез, тоест сме го нафркале и со едниот и со другиот, бидејќи и двајцата се исто за никаде. Се работи за двајца неистовремени јавачи на апокалипсата, кои си го гледаат својот интерес и баш ги боли за другите, при што едниот го менува другиот, а потоа вториот првиот. Обично ги има по белосветските влади, парламенти, но не е исклучено да се појават и по компаниите. Инаку во превод, Курта доаѓа од турскиот збор Курт, што значи волк, а Мурта од арапскиот Муртеза, што значи избран. Во последно време се шири една нова верзија за тоа како се создадени ликовите Курта и Мурта. Имено, во едно босанско село си живеела младата невеста по име Фатима. Таа била мажена за војникот Мурта. Многу си го сакала, ама Мурта не бил баш некој пастув. Затоа Фатима, една вечер, додека маши бил на стража, го поканила командантот Курта за да ѝ прави друштванце. Навалил Курта, но за жал тој бил уште понесмасен во кревет. После 5 минути, Фатима го видела Мурта како се враќа од стража, па за да не биде фатена, викнала: «Сјаши Курта, да узјаше Мурта», тоест симни се Курто, за да се качи Мурто. И така биднала оваа поговорка, која народот си ја усмерил кон политичките неприлики што го мачеле,
го мачат и ќе го мачат со разноразни куртовци и муртовци. Сите сличности со нашите некадарници се случајни. Десетгодишниот Амир Русмени живее во село Аркадија и во слободно време си продава тикви. Тиква во откаде? Од тето. Добра тиква, благичка? Да, бла. Си ја пробал? Да. Колку тикви имаш продаден? А ги шет пока иш? А ги шет се пак? Но. Стварно? Една сам, да. Една, мецерна, левна. Колку е килото? 20 дена. Во Лав Муабет, Амирче ни кажа дека е 5 оделение. Каков ти е успехот? Се 5. Све петки? Да, една четворка. Што имаш четворка? Кој пред? Математика? Да. Математика имаш четворка? Да. Каков трговец ќе видеш ти со математика четворка? Па сега 5-ка во математика. Сега те сватив, ти тука продаваш тикви и вежбаш математика. Да. Вака се, ако купаме една тиква од 2,5 кила, колку ќе треба да ти плата? 2,5 кила? Да. 5 зон. Ти заслужуваш не 5-ка, 10-ка математика, дружи. Некои деца од мали се по бизнисот. Русмени е еден од нив. Во време на криза, многу е убаво да се чита поезија. Научно е докажано дека поезијата ги разнежнува напнатите ганглии и барем за миг, срцето чувствува релаксација од тешките политички стресови. Токму затоа, денеска одиме со презентација на кратки стихови од египетскиот поет Саед Гоуда. Приспивна. Детето плаче на низините гради. Таа му пее приспивна. Тоа спие. Моето срце на низините гради плаче повеќе од година. Таа не му пее приспивна и тоа не спие. Првата сабота од Великденскиот пост е посветена на светиот великомаченик Теодор Тирон, ден познат како Тодорова сабота. Зборот Тирон значи регрут. Свети Теодор туку што стапил во војска кога започнало гонењето на христијаните за време на царевите Максимијан и Максимин. Тој воопшто не криел дека е христијанин, па го затвориле и го мачале. Таму му се јавил самиот Христос, велејќи му: «Не плаши се, Теодор, јас сум со тебе. Не земај веќе овоземна храна и пијалок, зашто ќе бидеш во другиот живот, вечниот и неминливиот, со мене на небесата». При ова, во затворот се јавиле многу ангели и се заблескало прекрасно, а стражарите посведочиле за чудото. Свети Теодор бил осуден на смрт и жив изгорен во оган. Пострадал во 306-та година. За многу години неговиот спомен. Милорад Атанасовски има 32 години и боледува од малигно заболување на мозокот. За 2 години Милорад поминал 4 оперативни зафати, при што биле отстранети 12 малигни тумори. Потребни се уште 30.000 евра за дополнителни оперативни интервенции, болнички лекувања и терапии. Па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 070-143-434, 075 и 077-143-464. Ви благодариме на поддршката. Никогаш не ја подценувај девојката со црн појас. Пријатно.
Ще...